Така, чек, ќе ти викам, убо поминав на Fashion Week, ама не е тоа, тоа, ме сфаќаш? И тоа е местено. Е, сега имам да ти кажам нешто. Ќе бидам придружен вокал на концерто на Леди Гага во Бугарија, во Софија ќе одам. Среќа имаш. Во Софија на плоштад ќе се прцкам, ќе шетам. Бе, имаш среќа. Две недели. Значи, како ми се наредија коцките во овие два месеци, абе, не знам, не, многу сум вака возбуден. Ај, земи ми и мене. Знаеш како? Ќе ти дам јас тебе карта гратис, патот да си го платиш, се разбира сега. Колку пари отприлика? 3000-рки ќе те фати дотаму. Па не е скапо. Па не е скапо, ле, Софија ќе ја видиш са. Знаеш како? Таму ќе ја правам она пируетата што ја правев со колк назад, само да се истренирам, не ми е извежбано. Ама таа тешка точка е. Тешка е, тешка е, тешка е, не ми е ни извежбана, да ти кажам право. Ама кога ќе се превртам таму, едни аплаузи, после огномет ќе има на крајот. И да ти кажам, човек, Леди Гага ќе биде облечена во еден фустан така од јазовци. Многу јако. Живи јазовци тие ќе мрдат, така ќе пелеле, прејако ќе биде, жими се. Дај му парите, бе! Што, бе, леле? Дај му парите, бе! Свлечи долу, бе! Свлечи долу! Дечко, иста боја оригинал ти е. Абе, немој, немој, бе, така, свлечи долу, бе! Немој да го лапаш пиштоло, бе! Петер, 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 топ сте пари, дај му парите. Дај му парите, бе. Дај му. Немаме, тој што носи капа, да ми го. А, добро, добро, дечко. Не биди толку груб ти, на. На ти, еве ти. На и ова. Ајде, застани. Дај му ти парите, и твоето, да. Ајде, дај му парите. Леле. Ама не ме пукат. Емил, ти ги враќам тие 5000 што ти ги борџев.